Во вонредни услови кога е забрането собирање и спортување во спортски сали и одржување на спортски тренинзи поради состојбата со коронавирусот, тренерот на школата за реално айкидо Никол Чогоцев најде начин да продолжи со тренинзите преку онлайн програма на која сите заинтересирани се вклучуваат во одредениот термин и заеднички тренираат. За да се одржуваме во форма како ние, така и нашите членови, да одржуваме онлайн тренинзи. Имаме речиси секој ден онлайн тренинзи, од прилика околу 20 часот се договараме преку интернет, се ноѓаме таму сите, од прилика околу 30 на до сега пријавени членови и одвидуваме вежби за одржување на телото. Тренинзите се одржуваат онлайн и на истите може да се пријават сите кои што имаат желба да одржат кондиција и да тренираат реално айкидо. Да, предноста на овие тренинзи се затоа што не мора нели да се плаќаат сали, не мора да се плаќа гориво, да се оди до сали, едноставно дома во домашни услови, пред мониторите на телевизорот, пред мониторите на лаптоп или на телефон, може да си вежбаме дома во домашни услови и тоа без разлика од каде, од било која земја, било кој град, значи без разлика кај се ногите, одиме лайв, што значи во живо и вежбаме заедно и посветуваме внимание исто како во сала на секој поединечно. Гледаме како вежбаат и така да ако некој нешто забушава или неправилно вежба, му даваме инструкции. Овој вид на тренинг ќе трае се додека трае и вонредната состојба во државата, а потоа продолжуваат со тренинзи во сала. Никол Чогоцев апелираше до сите членови и граѓани да останат дома да се го заштитат своето и здравјето на најблиските, но и да тренираат реално айкидо преку онлайн програмата.